36 канделабри со 65 светилки од синоќа го осветлуваат центарот на Гостивар. Според најавите, се работи за најнови модели на системи за осветлување кои за прв пат се користат во Гостивар, а се увезени од Италија. Инвестицијата чини 3 милиони денари. И имаме стаено 36 канделабри со 65 лампи. И мислам, овие канделабри се последниот модел во 2016 и може да кажуваме со гордост дека овие канделабри прв пат се употребуваат во нашиот град и светлината е многу добро и да ги користат нашите граѓани, нашите граѓани да имаат здравје и успех со овие канделабри што ги имаме стаено прв пат во нашиот град. И вака во иднина ќе продолжиме да ги замениме старите светилја со новите што ги имаме стаено сега 36. Инвестицијата има коштано 3 милиони денари. Како што најави Бејта, замената на старите со нови светилки ќе продолжи и во следниот период низ Гостивар. Синоќешните активности се дел од програмата за одбележување на Денот на општината, 30 јуни.